На денешната втора форумска сесија во рамките на форуми во Зедницата во Прилеп, ќе ги презентираме концептите кои што беа предложени како идеи на првата форумска сесија од граѓаните на Прилеп. Помеѓу двете сесии работевме заедно со работните групи, ги разработивме тие идеи. Дел од тие идеи се претворија во концепти, дел ќе одат во препораки кои што не беа апликативни во рамките на оваа грантова шема. Имаме многу интересни предлози во областа на културата и заштита на културното наследство и нели подинување на свеста на младите за културното наследство, за изградба на паркови, опрема за градинки, спортски игралишта, подобрување на состојбата на маргинализираните групи, вклучување на исцелувањето на младите и така натаму. После оваа сесија ќе се увиди кои од овие проекти се зрели за понатамошна фаза и тие кои што се ќе на нив ќе работиме и во понатамошниот период за на третата сесија да ги претвориме во проекти и понатаму ќе да ги приоритизираме или гласаме. Дали може да се каже дека од самиот почеток веќе некои од идеите се наметнуваат како концепт за останување во проектот? Да, земајќи предвид дека темата која што беше одбрана беше млади и спорт, дефинитивно делот со потребата за игралишта, потребата за инклузивни паркови, за пристапот за деца со посебни потреби се наметнува како потреба која очигледно и беше идентификувана како проблем од повеќе работни маси и можеби натаму ќе се движи насоката, но сепак форумот е тој кој што решава. Тие на денешната средба ќе кажат кој ќе оди понатаму и понатаму ќе се разработува, така ќе биде и на крај кога ќе гласат кој ќе биде аплициран до донаторот. Во рамките на програмата зајакнување на општинските совети, инаку која што се наоѓа во незината втора фаза на имплементација, после успешно спроведување на претходните 3 години во партнерство со 24 општини, во ова година и во оваа фаза веќе започнавме со новиот циклус на форумски сесии кои што се спроведуваат во 10 партнерски општини од првиот циклус, меѓу кои спаѓа и општина Прилеп. Идејата и концептот на форумскиот процес, односно форумите во заедницата, е преку проектот, преку програмата и преку оваа активност да им се овозможи простор и можност на граѓаните да го искажат нивното мислење, нивните проблеми и предизвици и заедно со нив од почеток до крајот, значи да се потрудиме да ги решиме, да креираме, да изградиме убави проекти кои што понатаму ние заедно со Општина Прилеп во партнерство, значи ќе ги спроведуваме, ќе ги финансираме. Меѓутоа исто така на општината ќе останат исто така сите проекти кои што ќе бидат произведени на некој начин низ овој процес. Општината заедно со граѓаните ќе може исто така да ги користи, да ги спроведе, значи во други прилики преку други извори на финансирање. Инаку знаете, програмата Фурли во заедницата не е нова програма, веќе повеќе од една деценија се спроведува во земјата. Општина Прилеп и порано учествуваше, меѓутоа една новина што може да се истакне овој пат е покрај тоа што го спроведуваме теком на овој процес. Општина Прилеп исто така пристапи кон институционализација на процесот форуми во заедницата, со тоа што форумот веќе е предвиден, односно е вметнат во статутот на општината и се надеваме дека оваа пракса ќе продолжи и самостојно да се одржува понатаму од страна на општината. Институционализација на форумите во заедницата веќе имаат направено поголемиот дел од општините, над 70 општини веќе го имаат предвидено и ставено форумот во заедницата како една алатка за граѓанско учество на локално ниво. Како ќе функционира конкретно? Дали тоа ќе станува збор само за одредени средства или па вкупно за сите кои што ерете во општината да одлучува на каков начин ќе се проши? Форумите во заедницата се една алатка која што не се ограничува и е применето од страна на општината кога ќе постои интерес, желба, иницијатива да се примени во многу ситуации за да реши многу потреби. Дали е тоа за буџетот на општината, дали е тоа за конкретни проекти, дали понекогаш кога ќе има потреба да се реализира или спроведува некоја меѓуопштинска соработка, форумите во заедницата согласно во методологија која што досега е развиена и се имплементира е применливо, значи за секаков вид на граѓанско учество и вклучување во
креирање на политики на локално ниво.